Бугарија е предупредена за однесувањето на незиниот прв човек во историската комисија Ангел Димитров, кој поречиси секоја средба на комисијата излегува во јавност со политички изјави. Шефот на македонската дипломатија Бујар Османи денеска откри дека веќе реагирал до бугарското МНР за изјавите на Димитров. Веќе имам разговорено. Веќе пренесов мои забелешки во тој дел. За последните критики на првиот човек на бугарскиот тим историчари на сметка на македонските колеги и ставот дека македонската страна не е подготвена за промени, Османи воздржан за коментар. Нема да коментирам за односите со Република Бугарија додека траат изборите таму, бидејќи тогаш сите наши изјави стануваат тој дел од политичката борба и навистина не би сакал да влијам во тој процес таму. Ке ги задржам моите коментари после 2 октомври. Во контекст на работата на историската комисија, Османи денеска информираше дека се уште чека известување од незините членови за имињата кои ќе им помагаат во работата и подготвување на состануците. И додека се чека екипирањето на секретаријатот на македонскиот дел од комисијата, работната група која треба да го следи спроведувањето на протоколот за Бугарија, во која спаѓаат историските теми, е екипирана и неделава треба да го одржи првиот состанок. Меѓу обврските кои ги има преземено македонската влада со протоколот и подготовка на модел на лекцијата за Самуиловото царство во учебникот по историја за 7 одделение. Од Министерството за образование минатата недела информира дека до педагошките служби во Министерството се уште не добиле барање од владата за промена, но дека Османи денеска за тоа изјави дека се во контакт со Министерството и ќе биде објавен конкурс за автор на лекцијата.